Пелагонија синоќа ја масовно се исправи во одбраната на Македонија. Четвртиот илин ден провикна по улиците на Битола, Прилеп, Ресен и Демирхисар. Гласно не за туѓи платформи во својата држава порачаа синоќа ресенчани. Прилеп беше на нозе и испрати гласна порака до еврокомесарот Јоханес Хан. Не за тиранската платформа и не за формирање на влада која ќе работи на разнебитување на унитарноста на државата. 77-годишната Елена Гули со повик, станете македонци да си ја браниме земјата. Ние не сме македонци само затоа што пишуваме, што зборуваме, што пееме, што играме, што се караме и што се мириме на македонски. Нека го отворат светото писмо и ќе видат дека македонци сме најмногу само затоа што сме страдале на македонски. Никогаш не и се израдувавме на татковината. Со едната рака ја оравме, со другата ја бранефме. И до денов денешен ја немаме целата асолно одбрането. Па сепак, прекрасно и од Бога благословено е што сме македонци и што сме жив нишан во светот. Се бореле секој пат нашите борци, нашите војводи. Секој па сами се бореле од окупаторот и сами ослободувале. Не барале никој однадвор да му помогне, а сите сакале да ја земат Македонија, да ја поделат. Тие што сакаат да ја поделат Македонија, да се заминат од тука. Ако има друга земја, нека си одат. Македонија не ја даваме. Моето име е Анабила Силјанова од Битола. Сопруга на еден од загинатите припадници во конфликтот од 2001 година. Зошто се одлучив да се приклучите? Затоа што сакам да ги споделам моите чувства со сите македонци кои што се излезени овдек. Така што мислите во однос на тиранската платформа? Сум против тиранската платформа или како некои други што ја викаат албанска платформа. Значи никој не смее во мојата куќа да дојде и да ми кажува јас како да си ја суредувам куќата. Нашата порака што сакаме да ја пренесеме вечерва е дека даваме безрезервна поддршка на унитарна Македонија. Овие состојби во нашата држава не ни идат на рака на нас земјоделците. Значи, ние земјоделците имаме конкретни проблеми и ни треба една стабилна влада за да можеме да си ги решаваме тие проблеми. Пораките за унитарна Македонија, осуда на платформи креирани во други држави, се испратија вчера на најмасовните протести каде низ 43 населени места во Македонија се протестираше. Нема да запреме, велат. Македонците кои секојдневно ги исполнуваат улиците секој ден побројни и погласни и вечерва низ цела Македонија ќе излезат за поддршка на иницијативата за заедничка Македонија.